Три доминантни удари во главата причина за комата на Никола Саздовски Саздопо, што подлегна на повредите на Скопската клиника, така покажува анализата од судска медицина. Докторот Златко Јакиовски објасни дека ако младиот Саздовски паднал, ќе имал рани, но тоа не било случај. Јак пад на раб или мазна површина нема, а кудил со јаболшна регија ќе има и на чело. Повредите настануваат на најстагнатите делови од телото. Одбраната останува на ставот дека Саздовски паднал на кутија за струја. Семејството бара да не се дефокусира јавноста. При пад се задобил со повреда во задниот дел од главата на металната кутија. Значи тоа јас не го изјавувам, тоа го изјавуваат очевиците. Такво нешто и такво дефокусирање кутиите да немаат крило случајно. Не ве молам со такви работи, не. Обвинети за кривичното дело убиство извршено на свиреп начин се Бесир Бели и Скендер Демири, Јетон Лјужа е во бегство. Тие според обвинителството крвнички го претепале 20-годишниот Никола Саздовски Саздо.